Сметката за електрична енергија на Марковски Трајче од село Ерџелија за еден месец пораснала од 3000 на 60.000 денари. Нема промени во начинот на греење на домот, потрошувачката на струја и слично, но разликата во сметките за струја од претходните два месеци е огромна, вели тој, и невозможно е да се плати. Трајче живее заедно со неговата сопруга и нивните осум деца. Па како што потенцира, невозможно е да се одвојат 1000 евра за еден месец за струја. Дополнително, тие пари тој ги нема. Се сомнева во грешка направена од страна на ЕВН, додавајќи дека нема од каде да најде пари за да ја подмири сметката за електрична енергија. До сега смо плаќале до 3000 максимално. Ама воа се од ЕВН грешка. А ние нонстоп си плаќаме редовно, до 3, до 2000 денара, колку си потрошиме толку. Ама воа се, дали нешто не ги читат саатите, електронски се што ги читат и се е погрешка од нивна страна, не од наша страна. А и таа струја не сме ги потрошиле ние. Нонстоп си плаќаме. А до сега ако не сме ги платиле, ќе ни го исклучат. Тоа е. Марковски бара ЕВН да излезат на терен и да ја проверат повторно состојбата со потрошена електрична енергија, бидејќи разликата во сметките за струја е огромна. Барам од ЕВН да дојдат да си проверат на лице место дека и шо е дефектот. А и барам и ќе барам барање да ми изнесат саатот надвор. М-Нет телевизија одговор побара и од ЕВН, но до моментот на објавување на прилогот повратен одговор не добивме. Потрошиле толку, а